Шо е ова, сите се раскокодакале оставки по оставки? Зошо оставки? Нема потреба од оставки, така ли е? Така е, шефе, тоа чиста глупост. И јас исто го мислам. Значи, сега треба да сме единствени, треба да сме сплотени. Сите за еден. Еден за сите. Така е. Така е, така е. Значи, лидерот не дава оставка, не давам ни јас. Него, шо се збори по ходници? Се збори нешто? Абе, за тебе, шефе, никој ништо не збори. Сите го олајаваат Венко. Слушајте ваму сега. Ќе одите и ќе запишувате кој и зошто збори. Доста е, бре, уговаранци, мора да излеземе на терен да се работи. Така. А видовте ли во некои општини дека имаме пораст на гласовите во однос на лани од 40 до 100 на сто, така? Ау, тачно, шефе, тачно, некои општини ги растуривме. Значи, нема потреба од паѓање на духот. Одиме напред. Нема потреба од оставки. Одиме напред. Ти, бе, шо ќутиш? Шефе, А? Знаеш што имам приметено? Шо? Чистачката ја нема три дена. Штабов ни се усмрда. А, па не, не, нема веќе недисциплина. Значи, веднаш оставка, и тоа неотповиклива, од чистачката. А. Шефе, дали си го приметил портирот како не гледа под око, бе? Тој, јас мислам дека е ВМРО и дека е инволвиран тука у нашиот штаб. Знаеш дека и ја го имам приметено како ме посматра онака некако душмански? Значи, одма оставка неотповиклива. Толку му е на портирот. Е. Браво, шефе. Шефе, А? пошто јас сум портпарол, Добро. дали мислиш дека е паметно да пуштам едно соопштение до медиумите дека почна проветрувањето во СДСМ? Браво, дете, браво. И тоа со големи букви во соопштението да пишува. Почна проветрувањето во СДСМ. 2028 година победуваме! Победуваме! Ај, дајте сега таа ракијата, време е за релаксација. Шефе, домашна. А ти ја отворам. Која? А, не.